Остануваме за следниот наш гостин овде во Скопје. Веќе ви го најавив Петар од ТикТак, емисијата невообичаена емисија, слично како и нашата што е невообичаена, со тоа што јас ве будам попладневски, така, што е многу покултурно, затоа што ве будам за ваше добро, затоа што ако спиете сега, што ќе правите ноќе, а тој и неговата колешка Зорица ве будат рано наутро. Значи, јас сум фината, тие не се, така му доја. Да. Да. Толку, фала, пријатно, добро. Добивме потврден одговор, почитувани гледачи. Ова е, значи... Не знам која камера да гледам се, а лева, десна, камера 1, камера 2, камера 3. Епа, гледај во тоа, не во телевизија, не ми ти како Јоко Ѓорчев во телевизија да ме гледаш. Прати ме во тоа да, дупчето на лаптопот пред тебе. Ете го, добро. Ете так, буц, така. Да, буц. Да. Петар, пред да започнеме ти кажам дека еден мајмун ти се плези на твојата глава. Да, тоа не е еден, четири се, гледаш? Јас гледам, ама едниот ти се плези. Едниот ми се плези, едниот има нешто уста, третиот е лут, четвртиот е весел. Тоа ми е автопортрет, моите четири лика. Ти кој си најмногу? Па тој што се плези. Добро, не е многу убаво, мале, добро, благодариме. Нема на што. Кажи ми сега вака, беше Зорица во нашата емисија и таа те предложи, предизвика тебе, препорача ќе рече, те нарача. И рече дека всушност она била многу пофината во емисијата, дека ти си бил попалавиот. Сите палавштини во вашата утринска емисија си ги смислувал ти како таков? Па, види, тоа до пред недела дена можда и држаше вода, ама право да ти кажам, многу брзо учи и наскоро ќе докторира на темата. Аха, тоа е она ученикот кога ќе го надмаши учителот? Да, да, да. Со тоа што да ти кажам, она ќе од бруцош до докторат 3 недели, 4 и треба. Значи, многу брзо абсолвира материјали. Кажи ми сега, како се ги будите, за оние кои што не знаат, нели, кои што не се во тек со вашата емисија, како се ги будите луѓето наутро? Еве, една од работите ја демонстриравме со Зорица, тоа е да им се јавувате на луѓе и да им честитате роден ден, иако не име роден ден, така? Па да. Друго што прочитав, а ти ќе ме надополниш или ќе ми кажеш дали сум во право, се представувале некогаш како рекетари? Како рекетари, како банки, како извршители, сме барале да купиме отровни печурки за една употреба. Види, знаеш што правиме? Мора да се за една употреба, не може за два пати отровна печурка, така? Па се, види, знаеме дека се за една употреба, ама ако ќе се јавиш кај некој што продава печурки да бараш отровни печурки за една употреба, имаш сосема нова насока на движење на муабетот. И друго нешто, сте се јавувале демек во туристичка агенција? Така? Да бе, едно време барахме у туристичка агенција да ни најдат онака најбрз можен лет до некоја држава со која што Македонија нема подпишено договор за екстрадиција. И кои земји ви ги препорачава, ме интересира? Не се сеќавам, ама нешто беа тие Сейшели, Мадагаскар, некои такви екзотични дестинации. Мислам, јас сум сигурен дека и со нив имаме подпишено договор за екстрадиција, ама оваа сакаше да лапне процент за продажба на карти до Мадагаскар, кава, овој мајмун што платиме на Мадагаскар, ќе му земеме 2000 евра за аранжман, после ќе го вратат. О, супер. Кој ви си има најмногу налутено до сега, Петар? Или кој не? Па кој не, у принцип, мада, морам да ти кажам, значи, за колку сум тамо, 10 години на утринска, до сега никој не е опцул во програма. А кај значи, мене псујат, кај мене се забораваат, псујат. А не, тука ги, така да седур неме опцул, не, може би, как, може би како народ не псуеме рано наутро, може би ни треба нешто за да почнеме да псуеме. Треба па, да го види, можда, ама, изанализираме принцип, тоа. Да, знаеш, она може да ќе се подналутат, ќе се изнервираат, ќе се ти ме зезаш, ај не се зафркавај со мене, ама држат некоја... Знаеш, не знаеш денеска во искра, тоа е проблем, не знаеш кој сум, не знаеш со кој сум, не знаеш какви моки имам. Може човекот белја да си напренеса кајки. Да,
Арно, велиш. А особено што, не знам, мене барем, наутро не ми функционира мозокот, искрено ти кажам. И има луѓе кои што... И тепа ти е роден, ќе ти се јавиме да знаеш, ќе биде многу добро. Ама јас го исклучувам, не може, кога спијам, јас спијам, јас сум труп. Види, за тебе, значи, еве, ти ветувам, а ќе дознаеме кога ти е роденден, специјално роденденско будење има. Нема да кажам какво, али ќе биде шоу. 100% ќе ми биде во сабота или во недела, така што ќе ви пропадне тоа. Вие сте само преку недела, така? Да, ама родендени и на патерица честитаме. Аха, арно убаво. Без подарок джабе ми честиташ, поуште у 7 и по сад са бајле, да. Ајде да видиме што имам јас тука дознаено за тебе. Дали е точно дека со радио си почнал да се занимаваш за да си купиш фармерки? Да. Далечната 1993-та ми се чини. Уште беше тога шверц, така? Не, или не беше шверц? Уште беше тоа? Шверц, мерц, трст, тие години? Не, тогаш беше Вартекс 500 кец оригинал се продаваа. Па не бе многу оригинал. Шверцот... Ти личи на оригинал? Шверцот после тоа дојде. У Вартекс оригинал беа 500 кец дупли шиени со шавото донатре. Мислам дека ти излажала дека се оригинал, но добро, си бил младо момче и си верувал, така? Да, зелено, зелено. Цел живот ме лажа, тако сум, наивна фаца имам, што да ти кажу? Друго нешто за тебе, дали е точно дека си ослабил 50 килограми, дека порано си тежел 140? Да? Да. Да. 50 килограми, тоа е цел човек. Браво кажи. Да. Ја дури чак Зорка не ми веруваше, па морав да ја демонстрирам со еден стар пар гаки. Како тоа било некогаш и сега. Добро, немаш нешто друго да ни покажеш? Мора гаки, немаш некоја фармерка, нешто такво? Немам, не, многу место зафаќа во шифонер, ние власите знаеш какви сме све, ние, како се вика, програмирано, планирано, така да нишо фазла да не оти. А, ти си влавче, затоа си ослабел, многу пари на храна си трошел, сеа се ми е јасно. Па логично. Па ти уште ќе слабеш, ти до 20 кила ќе стигнеш. Не, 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 сеа сум таман, значи здрава тежина, добар стас, таман. Сеа одржаваме само. Да видиме друго што вели овде. А, нешто што имаме ти и јас заедничко. Како мал, си сакал да бидеш, ова ми е најтежок збор, перкусионист, така? Бубњар. Тапанар. Да, тапанар. И си, са, и си тропал на тенджериња. О, на тенджериња, да, да, да. Ајде да тропаме заедно, една... може? Тај, е, може на саксија да тропам ја, може, а ти на тенджере. Ама да не е пластикос. А не е пластикос, да, ги знам тие. Гледаш? Со што? Со што тропаше кутрото цвеќе? Пази, внимавај. А, както се, добро. Ја сега тропам со раца, иначе тропав со дрвени лажици и оние за манжа варење што се. Имав таква, ма ја пукнав во емисија. Да. А сега... Колко вак... мала што со лажици? И кажи ми... Кол... Тоа е кол... Кажи? Те оставам, имаш предност, сепак си гостин. Не, ја викам, имаше мајка ми едно за торти прајање на три спрата. Тоа значи беше замена за чинели, парче прае. И а колку имаше вака наредено, кажи ми? О, па види, значи басот беше тенџерето за ајвар големото, папуча стаив на него, и после имав помали, дел беа словенечки, дел беа турски и овие трите чинели од тортата. Од моје лично искуство, значи словенечките тенџериња се најдобри за тапа. Најиздржливи се. Многу ме интересира како некоја што секогаш ги брани припадничките на женскиот пол, мајка ти како реагираше кутрата? Како може да реагираш со пубертетлија? Ќе затвориш една, друга, трета врата и остави го детето, нека вежба, нека гаи талент. За среќа ти поминала таа фаза од твојот живот, така? И ме фати полоша радиото. Чути. Може поише пари ќе заработев бубњар да бев негде. Да, ма види на не, ама на мајка ти е полесно, на радио може ти исклучи да не те слуша, а вака како си дома, што да прави? Ќе мора да слуша.
и на било не, која... Со коронава само на радио ме слуша и сега ме гледа прв пат после 3 месеци на телевизија. Да, добро, сега тоа поради состојбава. Да те гледа секој ден, ќе рече не фала, така? Така е. Не заради тебе, ти си прекрасен човек, туку генерално, така? Еде сега, одиме... Види, да не заборавим, бидејќи секојаш време во некако ми лета со интересни гости, имаме некои предизвици од Зорица, главниот ќе ти го кажам после, иако сигурно си го видел, но таа малку ме апдейтуваше за тебе. И ми кажа, дека... И ова не е многу слично. Дека многу често губиш клучеви, губиш мобилен и нешто што е многу интересно, веројатно поради кој што многу те сака, е што губиш паричниците и затоа Зорица има пари у животов. Да, затоа сите ме сакаат, пошто губам паричници и тоа е број еден. Зошто го сакате тик-так, губи пари човекот. Кажи ми сега, првиот предизвик од Зорица. Да ми кажеш или да ми покажеш во овој момент, да го видам мобилниот, кај ти е мобилниот? Или дали знаеш кај ти е? Еве го. Добро. Второ, клучевите. Добро, дома си, веројатно ти се... Да, клучевите. Нема да ги покажуваш, само кажи ми каде, дали знаеш каде се? Еве ги на маса во кујна. Бидејќи ми рече дека си погаќи, затоа не ти терам да стануваш. Седи таму, значи ние сме културна телевизија, извини. Добро, не читате така вести? Не, не. Улето? Јас не сум на вести, за колегите не смеам да зборувам. Да. А, добро. Прашам која ќе ги начекам. Значи, знаеш каде се клучевите? Да, на маса. Е, сега каде се парите? Аха, парите се исто на маса до клучевите. Сеа, а каде ти е ташничката? Не носам ташничка. Та ми рече каде ти била чантата. И тоа е причина зошто мислам дека губам и клучеви, и новчаници, и пари, затоа што се пикам по джебови, и по тоа кога треба да седнеш, джебовите ти се полни, ти вадиш се од джебови и губиш. Да, така? Мислам без врска се мачи за джабе, вака со чантичката одеднаш све ќе изгубиш. И ќе знаеш дека се си изгубил и готово. Чантичката е дополнителен трошок. Види сега, за чантичка треба да имаш навика од многу порано. Сега до прва. Или имам една, сега ќе ти ја покажам. Ама внимавај што друго не покажуваш, значи само чантата да не ја покажеш, добро? Само чантата ќе ти ја покажам, не, у мушка чанта не се брца воопшто. Ма немој, а во женска се пика, така? Во женска се и се што, женска ти е ко рудник и ловица, не знаеш што ќе искочи однатре. Се и се што, да. И многу ме интересира бидејќи секогаш ги критикувате нашите женски чанти. Види. Убаво. Ја носиш некогаш или нака ти стои за украс? Чека, не ја враќај, држи ја. Бидејќи ние ги критикувате женските чанти, ние сакаме да видиме што има во машките. Пари сигурно не. А види што ти убава, што не ја носиш? Непратени писма, гледаш, коверти што треба да се праќаат некде. Добро, подсети ме, оди прати ги. Друго? Кабел? За? Да. За интернет, бе, Искра? Добро, бе, добро, бе, Петре. Добро. Друго? Документ. Леле, колко ви се досадни чанти, бе. Че, што друго има тука? Не менувам женска чанта за машка, за ништо на свет. Јас сум пред централен регистар. Ова... Толку од оваа страна, овде нема джеп, че... Јула, замисли да треба некој да земе да го чита ова сеја. Овде имам, гледаш? И башка ти се изтуткани. Не ми интересна машка ва чанта, разочарана су. А шо осекуваше да најде? Нешто интересно, мислам, документи. Не е интересно, воопшто. Извини што те разотварам. Не, стварно, мислам, да. Не помути, молим те. Да, тотално, ама ајте. Ајде да видиме понатаму. Друго нешто што имаме заедничко. Не сакаш да пеглаш, ниту пак јас. Напротив, мразам да пеглам. Исто и јас. Страшна работа. Нели? Да, па не е ова бе 19 век која алиштата се переле
у вангла на шпорец се вриеле. Да. Имаш машина, пушти на 90 степени, ќе ти стерилизира што мора да пеглаш. Ама башка, јас мислам дека и се оштетуваат со то пеглата, замисли да, да ги допираш постојано, греотка се. Така? Па да, шо викаш, то ти е исто. Одем на колошо ко, ко човек кој оди да се, да се сунче во оние кварцини на ламби. Како се вика тоа? Солариум. У солариум, да. Солариум, да. Ти се ефектот, лошо. Ова мора да ми раскажеш малку за ова. Си живеел во Индија 9 месеци. Да. Нема прво, да ти се верува. Што си барал таму? Како те навеа пат на таму? Работев таму за една фирма што сосема случајно ме најде и со која што сосема случајно почнав да, да комуницирам. У принцип, они беа некоја фирма што продаваше некои продукти по индиски фирми. И идејата беше за да се представат себе си како сериозна компанија која што има западен капитал, ја бев платен да глумам дека сум директор на компанијата, само затоа што бев белец. И само одев по тоа. Чекај, Петар. Нели имаше и кај нас еден таков го шеташ глумец, што глумеше и дека ние беше тој. Како? Што го шеташе нас? Е. Не, некој белец беше глумец, испадна дека е холивудски од тие потапата глумци, што глумеше дека е некој газда на некој од тие текстилците, така нешто. И кажи ми, добро, па супер, не. Супер работа. И 9 месеци ти успевало да глумиш газда? Не, глумев, они ме плаќа, ја да се појавувам на состаноци облечен у одело и да климам со глава и да кјутам и да викам yes, no, this is it, и да глумам авторитет. 9 месеци. 9 месеци. После ми истече работната дозвола. Па да ти кажам, не ти било лошо. Тоа ти е живот. Тоа е живот, ја морам да ти кажам. Па да. Значи ти ги имаш сите привилегии на казда, а никаква одговорност. Леле. 9 месеци. Да. Е. Ова не сум го знаела, секоја чест. Е. И уште еден податок за тебе. Уште еден податок. Си имал обид за стендап комедија, така? За стендап настап? Да. Да. На која тема? Да. Темата беше навиките на македонските туристи во странство. Добро. Ха-ха. Она... Излези од вода! Така? Такви некој? Тоа, да. Кажи да, ми уште некој други, кажи ми три главни навики. Да те врата малце. Чекај сега да ми текне на сценариото тоа, знаеш како го вежбав на времето, ама беше искаче од вода, ке дојам, ке ти скршам главата. Беше македонците на слава, кој што како... прави, газдата, директорот, стечаецот, транзицијскиот богаташ и така натаму, и така натаму. И последната беше пешкирите на плажа. Како стануеш у 5 саат сабајле, придеш да фатиш лежалка и близките 10 лежалки околу тебе. Да, ама и не само тоа, тоа некој, а некој си ги редат еден до друг вака залепени, па тие од горните редови не можат да стигнат до морето, така? Да. Тоа се ама битно е да станеш рано на сабајле и да ги фатиш. Мислам дека тоа во наше време се викаше шири круг, така? Шири игра. Шири игра. Така да, беше, да. Ајде одиме сега со предизвикот од твојата драга, мила колешка, да ја кажеш македонската азбука на опаку. Три пати. Како? Македонската азбука на опаку три пати. Три пати. Ш, Дж, Х, Ц, Х, Дж, Ш, Ц, Х, Дж... Чеки, се заглави. Па се заглави, да. Баферинг прави интернетот. Х, Дж... Мислите да ќе каже барем еднаш? Нема да каже, а? Читаш или не? Нема шанси да ја кажам. Нема шанси да ја кажам. Знам, многу е тешко. Па три пати уште. Нема шанси. Х, Дж, Ч, Ш. Пројте, Ч, Ш. Појма, нема, бе.
Ко да ми давате државен буџет да планирам азбуката на нас, да ја кажам. Ајде, вака, кажи го твоето име, наопако. Ратеп. Да. Ратеп. Тоа знам. Ајде да кажеме Македонија, наопако. Ај... Македонија... Ај... Не... Не знам. Ајде дома. Ич не е лесно, е, стварно нека пробаат или гледачите или слушателите да, твој дека воопшто не е толку лесно како што изгледа тоа со наопаку. Имаме сега за тебе две квизчиња, имаме време само за едно. И затоа од кој да почнеме? Летно времето. Летно времето. Едно ќе чуваме за пак. Ти шо... Ајде бирај. 4 минути имаме. Едното е на тема утро. Ама, добро, а на темата и уште другото е посмешно. Бидејќи си станал радиоводител за 500 кец на тема фармерки. Тука пишува Петар 500 кец. Ај фармерки. Петар 500 кец. Каде е роден Леви Штраус? Пода. Германија. Подбро Германија токму така. Првите фармерки на Леви се дизајнирани како облека за, под А, работниците, под Б, полицијата или под В, докторите? Работниците. Работниците. Јас паметам дека беа некои рудари, нешто така, ама може да сум грешка. Така нешто, да. Добро. Мислам дека си во право. И рударите се работници, така. Најпродаваниот така модел. Значи, литературно треба 501, веројатно кажам. Меѓутоа, сите се извинувам, го знаеме како 500 кец. Најпродаваниот модел 500 кец го добил името според. Под А, годината на производство. Под Б, бројот на вработени во компанијата. Или под В, број на артикл. Аха, број на она... артикл. Да, она таквото, тит-тит, со цртките, да. Види, ти си баја ги информирана тема, Левис, 501. Прв пат на големите екрани, познатите 501, се појавиле во филм со... Ова нема да го знаеш. Под А, Марлон Брандо, под Б, Джеймс Дин, или под В, Елвис Присли. Марлон Брандо. Да, точен одговор. Во 1953 година. Мислиш бара таму нешто? А, не. Првата реклама на Левис, воопшто на Левис, не на 500 кец, така? Била со Елвис Присли, Джеймс Дин или Брус Вилис? Е, Брус Вилис не е сигурно сега, или Джеймс Дин, или Елвис Присли. Точно, не точно, Брус Вилис е точниот. Сериозно? Сериозно. Јас сум разочаран колку доцнеле со рекламите. Која година, знаеш? 70 и некоја. И Брус Вилис тогаш бил у цветот на младост. Па види, ако биле фармерките нешто што е како за работници, што не било нешто висока класа, може би затоа почнале подоцна. Не знам сега, барам логика. Како и да е, ајде да видиме, еве ти еден предизвик за тебе. Отсвири детска песна на тенџере. Детска песна? А да ми помогнеш со детска песна? И чеки, ми текна. А. Еј, се искапав лом се, направив, имало вода у саксија. Много ми е жал. Денеска е денот што го славиме, цела година. Ајде, пратечи вокали. Цела година. Денеска е денот што го чекам јас. Најмногу на свет, најмногу на свет. А, Искра, пушти 10 денари сеја. 10? Не можам, десетки, да. Ке ти дадам повеќе, ама десетки не давам, ги чувам за кафе, за апаратче. А, дай, се побарај ми. Е, што да ти дадам пари, кога и онака ќе ги изгубиш? Така, нема логика. Ти ги ставам
Увакво. Да. Уташничката. Петар, мораме да завршуваме. За жал, јас само не те прашав на крај предизвик. Кому му го префрлуваш предизвикот? И што да направи? Му го префрлам на Жарко, а треба да го рецитира Толстој. А Жарко кој? Димовски. Жарко Димовски, актерот? Да. Да го рецитира Толстој. Толстој. Не беше Жарко во ова издание? Не, беше. А дај ми реншек и 5 минути па ќе ти кажам. Ништо, ке ми пишеш. Затоа што мораме да одиме со најновите вести. Ајде, да видиме. Ајде. Нови бројки. Многу ти благодарам на ова твое, да, нови бројки покачени, кренати во виз. Ти благодарам на ова твое гостување. Однапред ти благодарам што нема да ме будите од Сабајле. Во спротива, ако ме будите од Сабајле, јас ќе ви вратам попладне.